Почитувани гледачи, добра вечер, вие сте со анализата на телевизија 24. Македонската политичка криза се уште трае. Протестите на граѓанското здружение за заедничка Македонија се одвиваат во градовите секој ден, секоја вечер, но на тие протести има и инциденти, претепани се веќе и новинари, но во македонското секојдневие има и една нова појава. Имено новинари, професори, граѓански активисти веќе се напаѓаат на улиците во нивните домови. На нив им приоѓаат непознати лица организирани во помали групи кои ги снимаат тие напади кои се физички, вербални и напади кои во секој момент може да предизвикаат поголемо наследство или поголем инцидент. Ние вечерва ќе зборуваме за сето она што се случува, што е поврзано со ова секојдневие, но и со насилството како феномен кој се почест во оваа политичка криза. Вечерва со нас во студиото е Боријан Јовановски, новинар кој е еден од нападнатите. Тука го имаме и професорот Ѓорги Тоновски, социолог, а очекуваме во секој момент да не се придружи и Џабир Дерала од невладината Цивил. Со емисијата ќе почнеме веднаш по рекламниот блок. Можете полюбити младу. Во случај да ги заборавивте, тие се... Анджелка. Андрија. Браво! Браво! Да, не лежим човече. Јас кинам си. Идреш кол. Може имаат мани. Не гризи ме, Анджелка. Ама се совршени еден за друг. Има ли неко ко се противи овој заедници? Во сабота. Опуштено гледајте ја серијата заедно со анатомската перница Сиена, направена од Мемори Пена. Само сега можете да купите две перници по цена за една, за само 1490 денари. Јавете се веднаш и не пропуштајте оваа единствена понуда. Во понеделник одиме на гости кај македонскиот дует кој повеќе од 5 децени екзистира на музичката сцена. Селимова Желчевски. За љубовта која бранеле од другите. Се викат Желче од толку нашата починка да земи. И по некоја пикантерија за едно минато време. Со Тито сте имале средби? Да. Која песна му беше омилена македонска? Па ово почеток ние певаме Јовано Јованке и то после кога се расипи со Јованка, ние направи ка сте може да пише само Јованка не да пее. Селимова Желчевски се наред во патот до успехот. Музика за душа. За многу години. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Доколку не ги избереш грипот и настинката, кафетин Ковмакс. Со нов вкус на лимон и ментол. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба и несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. При појава на болка во грлото, потребен ви е брз и ефикасен начин за лекување. Земете Трахисан, со докажано антибактериско, антисептично и анестетично дејство. Трахисан делува локално во грлото и брзо ја смирува болката.
Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства од лекот, консултирајте се со вашиот лекар или фармацевт. Кога се вратив од војска, раскинавме. Таа си замина, јас почнав да студирам и да ја изневерувам. И тоа со негазирани безалкохолни пијалаци. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Дозволите и на среќата да се всели во вашиот дом. За создавање на квалитетно детство за вашите најмали. За испишување на најубавите заеднички спомени. Со НЛБ потрошувачките кредити создадете простор за нови драгоцени моменти со вашите најблиски. Искористете промотивната понуда со каматна стапка од 6%. Фиксна за првите две години, без трошоци за одобрување. НЛБ банка. Се враќаме во студиото, како што најавивме, наши гости се Џабер Дерала од Цивил, Ѓорги Тоновски, професор социолог и Борјан Јовановски, новинар. Дерала, го чекаме да дојде секој момент. Јовановски, како што кажав на почетокот, вие сте еден од тие жртви цел на овие напади кои се случија во овие неколку дена, значи дел од нив се, значи Владимир Милчен пријави дека пред неговиот дом дошле некои луѓе, професорот Фрчковски прочитавме дека денеска бил цел на напад поранешни функционери на СДСМ, исто така новинарот Бранко Тричковски дојде ни се во неговиот дом, исто тоа е снимено. Кажете ми, мислам дека јавноста знае, но можете ли да ми кажете вие што се случи, очекувавте ли вакво нешто да ви се случи, имате ли индиција од прилика кој го направи? Со оглед на сите закани што сум ги добивал по пораки, со оглед на целата атмосфера, со оглед на интервјуто на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ во дадено заседнал минатиот викенд. За очекување, тоа се ситуации, ја, ова не ми е ново мене, да на такви вербални закани и така натаму бидам изложен. Тоа е една ситуација која се провлекува од 2008 година навам, ако сакате. И тоа е резултат на тоа што говорот на омраза се наметна како најнормален инструмент во секојдневната комуникација. Дебатата се суспендираше и говорот на омраза е тој кој треба да ја субституира. Као. При тоа институциите не го санкционираат, и не само што не го санкционираат, туку имате ви институции кои непосредно дури го инспирираат говорот на омразата. Во случајот, јас тоа не сосема се сложувам со изјавата на претседателот на Здружењето на новинарите на Македонија Насер Салмани, кој кажа дека виновен за ваквата ситуација е Никола Груевски, кој во саботата, кога беше неговото интервју, практично повика на расчистување и пресметување со некакви си предавници или со некаков имагинарен непријател, на кој, ако е режим авторитарен, тоа професорот веројатно може по детали да го разговара, и авторитарните режими, они нив им се неопходно да имаат непријатели. Значи, мора да има непријатели, да прогласува непријатели, а потоа, он нели деспотот да се става во функција на заштита на народот од непријателите. И тоа е една култура во која ние живееме поприлично доста години наназад. И сега има жртви кои јас себе си не се сметам за толкава жртва, колку што мислам дека се жртва овие децава кои се впуштаат и влегуваат во, зависи, тоа е дете кое ќосаво, не се ли бричи. Тоа дете кое ми пристапи. Нема 16, 17, 18 години може да има полнолетен. Замислете го него, која е неговата перспектива како млад човек? Каде, ако он расте во една таква социопатолошки целосно деформирана
ситуација. И некој видете, јас сум јавна личност. Јас немам проблем со тоа да како јавна личност, јас сум свесен, ја не можам да им се допаѓам на сите. Ниту имам намера да им се допаѓам на сите. Јавните личности се, како да кажам, некаков таргет на некогаш на симпатии, некогаш на несимпатии, некогаш и на омраза и така натаму. И тоа е се во ред. И тоа може би да го прифатам до таму. Оно што не можам да го прифатам е односот на институциите и односот на политичките партии, особено на оние кои себе си се представуваат за релевантни политички партии во случајот ВМРО-ДПМНЕ. Јас не знам еднаш ВМРО-ДПМНЕ да осудило таков истап. Они сега слушам прават некакви паралели. Аха, како им беше на оние кога Саше Политико ги нападјаше. Со што ги нападјаше Саше Политико? Со прашање? Тоа не е напад. Нека повели, нека ме праша кој сака. И, јас сум спремен да одам, јас не знам зашто. Јас за мене сум слушал се и се што по тие нивни медиуми. Никогаш никој не ми се обратил да ме викне, ме праша, добро, Боријан, ти зашто си предавник? Нека ме праша и така, ако би. Нека ме викне на нај... на нај... вака, како да кажам, најагресивен харток. Ќе го прифатам. Ама да разговараме. За да можеме да се објасниме. Како тоа предавник, оние сакаат Македонија, ние другите не ја сакаме Македонија. Ма немој. А проблемот е што они ја суспендираат дебатата за да, бидејќи не можат да се, немаат снага ни интелектуална, ни било каква да се соочат со аргументи. И тогаш имате оваа ситуација. Мислите ми што... дека, еве, тоа младо дете кое што велите, јесени бричи се уште, зна ли он воопшто кој сте вие? При, јас те, не, зна ли он не вашите ставови? Појма нема. Не верувам дека зна. Зна ли он што сте пишувале вие во живот? Не верувам, како може да знае? Како би можел да знае? Ја знам дека он памти, ја знам пред ние, ајден кога бев поприсутен во јавността, 2011 ја затворија, тоа беше, веќе има 6 години од тоа, тој бил детуле. Тогаш. Но што е добил наредба, кој не, таму направил? Ја не знам дали добил и наредба, веројатно, дали тоа, не знам како се случува. Не, дека се они организирани, дури имам и предпоставка кои ги викна да дојдат. Но тоа во некоја друга прилика ќе го расправаме, бидејќи имаше една особа така повисок функционер во истиот објект. Во истиот објект со се појави, он потоа дојдоа и тие 20 минути подоцна. Но о том потом, што би се рекло, тоа е на нивната совест. Проблемот е велам во тоа што ете тоа дете, ја не знам што му е планот, кој го воспитува, кој какви кои институции, кое образование, кое семејство и што со тоа дете? Што тоа дете ќе прогонува предавници и он ќе ја брани Македонија за да по 5 години земе бугарски пасош и оди од тука? Да. Каде е поентата? Професоре, кога зборуваме за ова како порака, која би била пораката од ваков настап, еве, не само за Јовановски, туку и за сите овие напади што се случува, што мислите, која е пораката? Дали е пораката предупредувачка, дали треба тие луѓе да прекинат да зборуваат, што сака да се постигне? Гледате, постапката како постапка е всушност дел од целиот овој амбиент кој што го имаме сега во Република Македонија, односно од сите овие булеварски случувања што ги имаме. И не би го ограничил јас ова што вели и Боријан, не би го ограничил јас тоа само на говор на омраза, туку би го ограничил, туку би го проширил на една состојба на омраза. Знаете. На едно непријателство кое што се создава внатре во македонскиот во македонското битие, во македонскиот ков, кој што е фактички длабока рана, кој што ќе тешко дека ќе го зацелуваме за брзо време, знаете, непријатели, пријатели, душмани, недушмани и така натаму, овој не е наш, оној не е наш и така натаму. И во тоа трошење на такво залудно трошење на таква една општествена енергија, гледате се појавуваат и овие најболни фактички точки, највидливи точки кои што како што е случај со децата.
Значи, се работи, убеден сум, бидејќи тоа колку што можеме да видиме, нели, по медиумите, убеден сум дека не се работи за деца кои што имаат било каква врска со идеологија. Бидејќи се премлади, да, нема врска со идеологија, не. Бидејќи се по настапот уплашени, бегат веднаш која ќе се извршат задачата и така натаму, не се од ковот на млада Босна. Туку се, мислам дека се деца кои што веројатно во таа нивна безнадежност, веројатно во таа нивна, незадоволителна ситуација, во тие нивни фрустрации и така натаму, прифаќаат некакви предлози кои што доаѓаат од некаде. Ние може да се сомневаме на ова или она, немаме аргументи од каде, меѓутоа тие деца самите тоа не го прават, туку некој... Тоа е организирано. Организирано не знае кај е воденица, не да ме најде во воденица. Ги упатува на ваквото. Но има тука уште еден интересен момент, приоѓаат во група, значи се работи за организација, бидејќи едниот постапува, другиот снима, значи се работи веќе за организирана група. Значи не може тоа толку така спонтано да се случи. Јас тврдам дека се они организирани. Значи малиот имаше трема, малиот му се тресеше вилицата. Он имаше трема. Предавник, шо преш, предавник, збунет. Целиот. Му кажа, знаеш ли шо збориш? Он не знае шо збори. Он има добиено, оди, сега тоа ти сега те прави. Кој нема чувството, дури на ликот му немаше омраза кон мене. Да, просто има задача. Има задача, а он треба да покаже лојалност кон некаква група, кон некаква хиерархија. И при тоа да се идентификува со можеби во неговата лузерска состојба, таква каква што е, сама по себе имаш кризан идентитет во тие години кога го градиш, да, дополнително во едни вакви кризни состојби, и некој ти нуди да ти идентификува со некаква кауза. Или да ти се пронаоѓа дека он сега нешто ќе оди. Тоа дури не е ни не е ни за пари. Јас не верувам, може некоја нешто ситно, тоа нема врска. Но се идентификува со некаква хиерархија која наводно има некакви високи цели да ја штити Македонија од предавниците, замислете, од граѓаните, значи практично стимулираат тие што ги организираат, стимулираат братоубиствена војна. Да, да. Мислам, тоа, како да ви кажам? Тоа сакав да го прашам, еве, господинот Дерала не се приклучи. Ово што го кажа професорот Тоновски, значи, не се работи само за говор на омраза, туку за состојба на омраза, овие, значи, подолби на патриоти, на предавници. Веќе, очигледно е дека политичката криза полека добива една друга димензија, која станува се понасилна. Добро вечер, прво, и се извинувам за доцнењето заради тоа што бе во вашето старо седиште, не знаев дека сте се преселили. Во секој случај, ова што го слушнавме од Боријан, еве, јас од името на мојата организација и лично сакам да му ја пренесам нашата поддршка и нашата солидарност и нему и на сите што беа предмет на напади си од овој период изминативе неколку месеци, бидејќи ова не е само некој инцидентална состојба. Се работи за една подолга политичка криза која доаѓа полека кон својата разрешница. И се работи за состојба на една структура на власт која во себе вклучува индивидуи кои се под истрага на СЈО и кои сериозно се соочени со последиците од своето криминално владење, со изборните измами, со злоупотребите. Ова што го гледаме ние овие денови, овие месеци, би рекол, е од за очекување. Јас искрено да ви кажам, очекував и малку поинаква, би рекол, малку пожестока, а сепак по-суптилна и по-софистицирана акција, но очигледно нивото е прилично примитивно, брутално и вулгарно. Очекував една малку по-издигната состојба во која ќе се испратеа поинакви пораки, меѓутоа еве тоа е тоа што го гледаме. Сметам дека ова е организирано, поттикнато
и охрабрувано, почнувајќи еве на пократок период да го ограничиме, од фашистичките говори, отворено фашистичките говори пред Државна изборна комисија веднаш по изборите, преку низа други PR, партиско-политички, меѓутоа и криминални постапки кои ги гледаме во, и кои се исто така и противзаконски и противуставни, на највисокото раководство на оваа држава. Вие имате ситуација во која вашиот председател на земјата го крши уставот на нас за тебе едно добри три пати во изминатите година и пол дена, вклучувајќи го и тоа што го направи на 1 март. Значи, една таква состојба, знаете, една структура таква, која се занимавала со сето тоа за кое во моментов е под истрага или е под обвинение, не чуди нас како организација и не би требало ни јавноста да ја зачуди дека имаме вакви изблици на омраза и сето тоа. При тоа, имајте предвид дека овие што оваа година или минатата година гласаа за прв пат, беа само 8 години кога оваа власт, оваа клика дојде на власт. Во изминатите 10,5-11 години, знаете ли какви се учебници беа испечатени? Знаете ли колку децата се сегрегираа и се индоктринираа со... Колку говор на омраза се изнесуваше? Со една страотна материја, која е преполна со лаги, со манипулации, со говор на омраза, со предрасуди и стереотипи. И имаат криминалец Миленко, кој е главниот човек, кој е председател и премиер, и он да. Се е говорен криминалец, осуден. Тоа е. Значи, таквите, значи, не мора дури ни да се организираат. Значи, имаат, иако сум убеден, сигурен сум дека се организирани, тука би сакал да им упатам апел на нивните родители, доколку знаат дека се работи за нивните деца, дека се мобилизирани, регрутирани од криминални структури, да ни се јават, да ни се обратат за помош. Ќе се обидеме и направен и на друг начин да им помогнеме нивните деца да ги вратат во нивните семејства, затоа што ова е патот кој може да нема враќање. Денеска ќе го плукнат Боријан Јовановски заради тоа што мислат дека бранат нешто или слушаат нешто или ќе одушеват некого, ама утре ќе влезат во уште пожестоки криминални води од кои нема враќање. Заради тоа ги советувам родителите да се јават во релевантни институции или пак во невладени организации кои се занимаваат со човекови права и слободи, меѓутоа и со помош на деца, и да им помогнеме на семејствата некако да се ги вратат децава назад. Заради тоа што се регрутирани од мрачни сили, како што нели нас не нарекуваат. Токму тие кои утре треба да се појават на суд. Значи, имаме таква ситуација во која ние треба да апелираме и до полицијата и до обвинителството да се свестат дека овие деца не смее да бидат жртвувани заради интересите на неколку индивидуи кои треба да се соочат со правдата. Свестен ли се, професоре, овие маси на луѓе кои со месеци, со години повикуваат на некаков конфликт, на некаква разврска, на некаква пресметка со цела една етничка заедница. Мислите ли дека тие се навистина свесни што значи граѓанска војна, што значи конфликт, кои се последиците од тоа? Обично ние зборуваме за национализам. Знаете, дека тој национализам постојано се подгрева и секогаш е во прашање насоката кон една етничка, особено кон една етничка, нели, заедница во Република Македонија. И тоа, мислам, кога го следите вака низ овој ајде 25 годишен развој, иако јас би го следел многу од порано, бидејќи ние тука живееме заедно со векови. Меѓутоа, во овие 25 години, знаете, постојано се користи како оружје во определени политички моменти, меѓутоа исто така се забележува дека тој тензијата на тоа прашање постепено опаѓа. Таа не е толку оштра како што тоа беше порано во овие моменти. Дури мислам дека најпосле ние успеавме да
да влеземе во водите, би рекол, на мултиетничкото, многу повеќе од колку што предпоставувавме дека можеме да влеземе, бидејќи сите овие собири кои што ги гледавме од Шарената револуција и така натаму, покажуваат дека луѓето пред се почнуваат да преферираат стандард, живот и така натаму, од колку да преферираат омраза кон некого. Меѓутоа, останува се уште тоа како едно прашање кое што лесно може да ги подигне масите, односно да ја, да ја подгрее атмосферата. Знаете. И еве, гледаме тоа и во овие сега настани и веројатно некој таму се сетил дека тоа не може да биде некако провокативно или стимулативно. И денеска слушавме дека се повикува дури албанците да дојдат таму заедно со овие нели демонстранти да ја спасуваат, да се спаси Македонија, заедно да ја спасуваме Македонија и така натаму. Меѓутоа се јас мислам дека доколку сме мудри, доколку сме умни, доколку сме библиска Македонија како што се честопати сака да ја наречат, нели? Ако сме на нивото на цивилизацијата, ние треба да најдеме чаре како ова денеска што се случува, овие денови што се случува, да не прерасне во конфликт. Може лесно да добие конфликтни размери и од конфликтни размери потоа да премине во еден вид граѓанска војна. Знаете, тоа е, тоа тешко може да се разграничи до каде е едното, а од каде почнува другото. Постепено едно во друго влегува и еве ние добивме веќе сега овој такви поуки од ова, од еднаш се запали Македонија, од еднаш сме едни против други, едни наспроти други и така натаму. Но треба се знае дека граѓанската војна е невозможна солуција. Непосакувана, непотребна, најстрашна солуција што може да му се случи на едно општество, граѓанската војна. И втора солуција, знаете ли која е најстрашна? Ако после овие најави тука сега вакви писма од Русија, онакви писма од Америка и така натаму, пак се делиме на западњаци, источњаци и така натаму, втората солуција најстрашна е ако почне дипломатската игра со Македонија. Тогаш тоа може да се влече со години. Ниједна дипломатска игра не завршила за 20 дена. Добро, тоа го предупреди значи, и ние треба да биде или сме мудри со цел да ја сочуваме земичкава, да си се сочуваме и себе си, да си ја сочуваме и иднината, или пак во крајна линија ќе биде нешто што никој од нас не го посака. Тоа го предупреди и Европската висока представничка Могерини, која кажа да на предупреди на опасност од геополитички конфликт. Мораме да направиме повторна пауза за реклами и се враќаме во студиото. Искеширај се со Браво премиум во најголемата наградна игра за оваа година. Во пакувањата од 100, 200 и 500 грама. Секој ден ве очекуваат неверојатни 15.000 денари. Добитници: Сара Горгиевска, Скопје; Јонче Маневски, Скопје; Славче Маринковиќ, Кавадарци; Ѓоко Јовчевски, Шишево; Кристина Манасиевска, Скопје; Марина Мицевска, Скопје. 365 дена по 15.000 денари и многу други вредни награди чекаат на вас. Најдоброто кафе и оваа година највредно. Браво премиум! Замисли една работа што ќе ја направиш денес. Нешто на кое ќе се сеќаваш за секогаш. Нешто што го чекаш од секогаш. Најпосле да го завршиш и да се отпуштиш. Толку работи можеш да направиш денес. Само треба да почнеш. 3, 2, 1. Стартувај сега со Нескафе 3 во 1. Што си со неколку девојче, педерче едно? Ако е вообичаено, не значи дека е праведно. Три пати мери, еднаш сечи, но никогаш не дискриминирај. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден, имбирна ноќ. Иво!
po forza, po forza, po forza, makedonski narode, narode! Družba si je družba, forca si je forca. Се враќаме во студиото. Јовановски, има уште еден феномен кој е интересен во општеството, тоа се мотивацијата за сите овие протести, за сите овие излегувања. Например, еве, се изнаслушавме се и се што во бомбите. Значи, знаеме што све чувме, па пак, нели, некој верува, некој не верува, некој тоа го негира. Сега, протестите кои се инспирирани, овие кои се од некоја граѓанско како здружение за одбрана на Македонија, па тие сега се против федерализација, против тоа што наводно сака да го направи лидерот на СДСМ, но го игнорираат фактот дека за истата албанска платформа преговараше и ВМРО, ДПМН и Никола Груевски, и сите челници на ДУИ кажаа дека се договориле за тоа без проблем, дека тоа било прифатено, дека само СЈО било проблем, но и тоа некако се игнорира. Мислите ли дека овие луѓе кои излегуваат свесно го прават тоа или некако гледаат, но не веруваат? Ако ја проанализирате структурата, таму има еден мал дел на луѓе што се, да речеме, изманипулирани од пропагандата која можете да ја слушате секој ден на провладените медиуми. Тука професорот предмалку го спомна тоа, кај нас се долго време присутна таа една албанофобија, која е, по мене, она е нов феномен, јако кој што знам историја Македонија. Она е нов феномен кој е увезен од Србија во крајот на 80-те, почеток на 90-те години. И тоа е таа една генерација која тој албанофобија има развиена. И она сега многу лесно се реактивира, како да ви кажам. Која ќе пуштите во оптек една таква машинерија пропаганда која повторувати, ќе се федерализира, ќе изгубиме, не знам што, ќе изгубиме. Седете се на протестите 96-та што се фалат се овие Филип Петровски и такви. Тоа беа најсрамните студентски протести било каде во Европа случени. Се дигна толкава тензија, отприлика ова ниво на тензија, ако паметите. Зашто? Затоа што ќе се учело на педагошка академија, ќе се учело на албански јазик. Еве имаме педагошка академија на албански јазик. Од тогаш. Дали некој воопшто помислува дека тоа е проблем денеска? 2008 оваа влада Скопје го направи двојазично. Скопје е двојазично. Никому ништо. Сеја наеднаш имате хистерија која се произведува за работа која не ни знаеме што е. Значи, немаме конкретни информации. Имаме информации дека нема промена на устав, председателот на СДСМ нешто објасни околу тоа, дека како ќе се спроведува таа двојазичност, но ви буквално не ве слуша никој. Ни... Факт е дека ви имате најмокните медиуми се во нивни раце. Она што се случува таму, тоа е Радио Телевизија Србија во 90-те години, да подсетам, во Босна имаше соживот пар екселанс. Ја произведува граѓанската војна во нула време. Од пропаганда. Некои луѓе се подложни. Голем дел, да се вратам на структурата, голем дел е клиентелизам. Луѓе кои се свесни дека во ниједна нормална околност не би ги имале тие позиции што ги имаат сега. Ниту во кеш, ниту како социјален статус и авторитет. Они ден денеска, гледајте ги, погледнете ги кои ги имаат известен статус, но авторитет немаат. И тоа е нивната најголема фрустрација, се разбира. И они се најгневните. Забележите ги кои се најгласни се во говорот на омраза. Да не именувам се, не поја бидеќи голема е листа. Зборувате тие кои имаат што да изгубат. Да. И се тоа, и имате голем дел на луѓе, како што слушаме, одат по школи, носат наставници, списоци. На Нова ТВ имаше, ние ги фативме како одат на протест и од штабот им даваат список, мора секој да се подпише дека бил. Они формираат една таква структура, која
понижува секое елементарно човечко достоинство. Ги претворија луѓето во машини, во робови. И сега тоа е тоа. Јас не викам дека, например, не сум среќен што таа платформа се случи во Тирана. Не сум среќен со нетранспарентноста на СДСМ во еден дел. Не сум среќен што Али Ахмети, за да се извади од кашата во која сам влезе, уфрли национална карта. Може би не сум среќен ни со решенијата. Но видете, ако сме зрело општество, од Заедно за Македонија, да, мислам, они се загрижени. Како е можно да не посакаат ниту една дебата на која ќе разговараат? Чекајте, што е шове загрижено? Што се случува? Дајте ги аргументите. Каков е тој договор? На кој начин тој договор ќе ја загрози државата? Во мерка во која тоа сеја се презентира, која ги слушате, говорите на овие што демонстрираат. Нема. Кој што реков на почеток, и затоа не случајно дебатата беше суспендирана во ово обштество уште во 2008 година. Буквално суспендирана. Девалове, слушам нешто, кажавте дека... Јас прво и основно мислам дека во голем дел се работи за принуда. Оваа администрација, јавните ресурси, ги дава на се уште владеачката структура во Македонија. Ние во овој момент имаме лимбо, и политичко, и правно. И тоа го кажавме и предходно, меѓутоа, како што вели Боријан, кој да слушне. Значи, оваа структура која се уште ги држи, ја држи моќта во своите раце, бесправно, во најголем дел, ги употребува сите свои последни ресурси за да ги принуди луѓето да излезат на улица. И при тоа се разбира дека вие имате еден број кој припаѓа на тие категории кои ги наброја Боре. Меѓутоа, ние како невладина организација за човекови права секојдневно добиваме, навистина не го знам бројот до сега, од почетокот на овие протести, на луѓе кои се жалат на притисоци. А да не зборувам за бројката на родители, загрижени, револтирани, навистина револтирани и сплашени за своите деца. Бидејќи вие во основните училишта имате пресметки меѓу деца. Да, тоа почува да се случува. И тоа веќе излеговме со еден-два такви извештаи кратки, бидејќи не сакаме да ги доведеме во незгодна позиција, ни изворите се разбира како и секогаш. Меѓутоа имате таква ситуација во која луѓето, заради тоа што се загрижени за своите деца на училиште, излегуваат, бидејќи после такви притисоци, добиваат и SMS-ови, или телефонски повици, или лично им доаѓаат на врата. Добивме ние доволно докази за ова, меѓутоа очекуваме и од институциите да проработат. Не можеме да ги споделиме информациите со институции во кои немаме ни ние како организација доверба. Нема ни Боријан како новинар во тие институции доверба. Се обидуваме да дојдеме до некаква ситуација во која ќе најдеме поединци кои функционираат нормално според законот и ги информираме за нештата, и некои од нив исто така се согласуваат со нас. Затоа што имаме свиркачи на секаде. Само сакам да поспрашам, еве денеска излезе на пример информација дека во случајот со претепувањето на новинарите на А1ОН, полицајецот кој се обидел да интервенира, да фати еден од напаѓачите, бил спречен од друг полицаец. Значи, друг полицаец не му дал да тргне во потера по напаѓачите. Тогаш, како граѓаните, во кого да бараат заштита? Кога не можат тоа... Точно тоа и го зборам. Ова се убави, да се вратам сакам кај професорот, тоа се убави пред услови или елементи кои можат да водат кон посериозен конфликт. Меѓутоа, јас мислам дека би требало да ја успокоиме јавноста, бидејќи, иако некои структури се обидуваат да се извлечат од оваа неминовна иднина скора со која се соочуваат, дури и по цена на предизвикување граѓански конфликт, односно масовни безредија и насилства, јас уверувам дека сите наши анализи и сите наши извори говорат токму спротивно. Можно е да има
дисрупции, можна е да има инциденти, дури и серија инциденти, меѓутоа не веруваме дека може да дојде до граѓанска војна. Бидејќи нема ниједен предуслов за тоа вистински. Таков потенцијал нема, има потенцијал за инциденти, има потенцијал дури и за, така би рекол, и на средноочна основа за инциденти. Немири во една поблага. Во една поблага варијанта и тие веројатно ќе го видат својот фейдаут доста брзо, бидејќи не постои вистинско оправдание за се ово што го слушаме и што го гледаме. Не постои оправдание, бидејќи и оние кои, во најголем дел, оние кои се на улиците и кои протестираат и скандираат, вклучувајќи и расистички, фашистички и националистички слогани, не веруваат дека имаат вистинска причина да бидат таму. Аз мислам дека и ова катарза ќе помине. И ќе биде едно, може би звуча малку преоптимистички, ќе биде една многу добра поука за натаму, за овај, за земјава. Меѓутоа, она што непосредно следи, мислам дека тоа е прашањето на диалогот. Но диалогот сега има тука доста сложена поставеност. Знаете зошто? Преде зборувах за една рана која што се отвара во македонското ткиво, со овие поделби кои што ги направија, ги форсираја и така натаму, и таа рана се надоврзува на некои состојби кои што сме ги имале ние и во минатото, да се разбериме. Не било мирно во Македонија ни на почетокот на 20-тиот век, кога лежеле таму по софиските улици разноразни атентирани луѓе. Но диалогот е сложен од кој аспект? Значи, ние сакали или не сакали? Мораме да оствариме еден добар диалог во македонското ткиво, но исто така и добар диалог со она што значи мултиетничко и мултикултурно општество. Знаете? Значи, тие се две страни и се разбира диалогот кој што следи натаму со она што значи соседи и она што значи Европска унија. Значи, тие три моменти мора да ги имаме во предвид и мора што побрзо тоа да го отвориме како задача на сите оние кои што ние порано ги викаме прогресивни сили во Република Македонија. Диалогот е суспендиран со умисла. Оне убиена е дебатата со умисла за да може да настапат на сцена да доминираат полувистини, односно невистини. Дека федерализација врска нема. Значи, повтараат луѓето секој дека врска не, Боже пази. Ако седне било кој од нив на дебата, Грујевски, ако е толку загрижен за Македонија, не го викне Заев на дуел и да го разобличи. Намерите да му ги разобличи за тоа како он ќе ја федерализирал и ќе ја уништил Македонија. Не. Затоа што кога единствен начин тие полувистини и да ги наметнете и со нив да манипулирате маса, само кога ќе оспречите диалогот. И еве затоа ние еве вака сега ќе се зборуваме меѓу нас, они нема да доаѓаат или ќе ви уфрлаат некои луѓе кои се, како да ви кажам, полусвет, полусвет, но они не се изложуваат. Он не доаѓа тука. Нема да дојде. Он ќе дојде на интервју кај носител, кај што се нарачани прашањата, напишани, договорени, тезите, поентите, како пред камера, со сите, со цело сценарио. Ба и тоа не диалог. Ама не диалог. А без диалог вие не... Просто е сине ква нон за постоење на демократско општество. Свесен ли е Јовановски за неговата улога во целата оваа состојба претседателот на државата, кој некои го нарекуваат татко на нацијата, особено со оваа негова последна одлука, бидејќи тие 67 подписи за кои лидерот на опозицијата е вели дека стојат 700.000 луѓе. Тие луѓе очигледно е дека гласале за некакви промени во оваа држава. И сега претседателот со неговата одлука стои како една брана пред нивните
želbi, nameri i očekivanja. On je direktan inspirator na ova kriza svega. On je triggerot na ova kriza. Kao što beše amnestija. On ti izvadi na ulica Lugeto Šarena, on je proizvede Šarenata revolucija. On go proizvede svega ovo. On je direktno odgovoren. On je vlezen prvo svesno, da se razbereme, on ne, deka ne znaje, дека влегува во кривишна материја со тоа што него дава уставот, него дава мандатот. Примаме ситуација, примали понижувачки од тоа да ви дојде дипломат, странски гости, да ви го чита уставот, како треба да постапите. Зак, ви ги чита, ви, цитати ви вади. Тоа е страшно понижувачки за нацијата, за институцијата, председател, така да. Дополнително, се што ќе се случува у оваа фаза сега, он ќе има директна одговорност. Онакото истекот од 10 дена не го даде мандатот, он е веќе длабоко навлезен во кривичната материја за која треба да одговара. Сега Иванов е апсолутно знае што прави и апсолутно е ставен во функцијата на, на партијата. Пазете, и тајмингот на пресконференцијата дури беше во 4.5 пола саат пред протестите. За да, нели, ги стимулира да даде адреналин, еве, големото него кажа Иванов. Дури и тоа беше ставено. Значи, човекот е, како ви кажам, политичка е на табула раза, знаете, кој нема никаков интегритет интелектуален, а не политички или на ниво за да извршува функција председател. И во таа смисла, јас не би го амнестирал него као несвесен е сеја, па кој е Иво Вајгел, тоа ми се допаѓа сарказмот на изјавата на Иво Вајгел, кој вика, па добро, он тоа ќе го, ќе ревидира, видовме, он ќе каже едно, па после друго ќе каже, што е исто така непријатно некој така да се смејува со тебе, но јас не би го свел на така наивна ситуација. Он е апаратчик. Чист апаратчик на партијата. Они го донесува на власт и он се чувствува должен ко партијата. Он чувството, бидејќи тоа е цивилизацијско чувство, татко на нација да бидеш. Татко на нација е формат интелектуален, способен да низ него профилтрира стотици разни интереси на разни групи граѓани во обштеството. И да ги држиш во една хармонија. Тоа е татко на нацијата и затоа е тој атрибут татко на нацијата. Не се добива татко на нацијата, е туку така измислено тоа татко на нацијата. Може би имате сега ситуација кај што буквално се става на страна на интересот на една политичка партија, да не речам, на страна на врхушка, на одредена врхушка на политичка партија. Бидејќи јас во ВМРО сум убеден, тоа е голема партија каде што имате и сериозни луѓе. И таа партија е потребна на македонската демократија, како десница. Ви имате врхушката која се моментално ја става на добош целата партија, само за да си ги спаси судбините на неколку луѓе кои се огрешили дебело со законот. Да, оваа теза се повторува цело време. Зашто сум искрено загрижен, бидејќи јас мислам дека стварно би било многу лошо ако на ВМРО после еден ваков крах кој е се поизвесен може да се доведе да биде руинирана како партија. Имаме уште некои десетина минути до крајот да излеземе малку сега надвор, да начнеме уште една тема, немаме превише време, но колку имаме, а тоа е оно што го кажа и професорот Приеска, што го кажа и господјата Могерини, а тоа е можноста за геополитички конфликт. А гледаме особено после овие зачестени изјави на Москва, имаше денеска повторна изјава во која Москва повторно директно застанува на страната на ВМРО ДПМН, го обвинува Западот за интервенција во Македонија. Го слушнавме и господинот Ахмети кој спомнува за украинско сценарио која тој вели дека не треба да се случи. Дерала, ви мирисали вас? Добро, ова што го спомнавте Ахмети, не знам дали го спомнавте како некој авторитет или да
како некој знаелец на состојбите. Тоа е спомна конкретно украинско сценарио, затоа ми е интересна таа изјава, да. Добро, тоа сепак е изјава на немногу релевантен индивидуалец кој нема многу допир со тоа што навистина се случува во светот, а бога ми ни во земјата. Се работи за една политика на Русија која гледаме во последниве неколку години, која има некоја нагорна линија, и во таа смисла на зборот можеме да го сватиме и Руското министерство за надворешни работи како едно министерство или една структура која нашла простор каде да се учипи за да може да испреговара подобра позиција за некои многу поважни прашања за Русија. А тоа се Украина, тоа се Блискиот Исток, тоа се односите со далечниот исток и најмногу што се одношува до повеки. Санкциите. Значи, обидот да се удри на Балканот се разбира дека не е заради Балканот, не е заради некоја приврзаност или љубов на Русија кон Македонија или кон Србија, туку за да може да се излече што е можно блеф се блеф во покерот, да се излече што е можно подобра позиција во преговорите, да се ублажат барем малку санкциите, бидејќи руската економија, а со тоа и политиката, во моментов е во многу сериозна лоша состојба поради санкциите. И се развира поради сите други геополитички констелации. Само уште едно нешто. Историски гледано, Русија никогаш не е помогнала на ниједна земја на Балканот. Буквално никогаш. Не, без оглед против интереси, против идејата без за македонска држава. Какви ветувања има испорачувано преку разни емисари, па кога одредени лидери на балкански народи се истрчувале токму поради очекувањата од руска помош и на крајот излегле со куси ракави. А да не зборуваме за тоа дека Македонија буквално не само што немала полза од Русија, било кога во историјата, туку имала штета. Имала и историски гледано, и во подалечната историја, и во поблиската историја, а и сега Русија не прави ништо, ниту ќе направи било што во полза на Македонија. Да. И на македонската државност. Имам уште по некоја минута. Само нешто, да. Само неколку збора. Гледате, политичката активација на определени политички субјекти во Македонија фактички не да ја провоцираше таа руска активност овдека, меѓутоа некако како да ја најавуваше. Гледате, тие 18 знамења пред собранието и така натаму и така натаму. И имате едни многу необични податоци. Гледате, Институтот за демократија се презентираше едно истражување во кое 25% од анкетираните ја протежираат Русија како главен стратешки партнер на Македонија. Тоа да знаете. Тоа не е без последици. Внимавајте. 17% е Соединетите Американски, за Соединетите Американски држави, и мислам дека 30 или така нешто посто Европската Унија. Значи, внимавајте, 25%. Со еден податок дека, да речеме, од 2013 година тоа било 6%. Да. И сега одеднаш се појава 25%. И да ви одговора само нова, да ви кажам само еден пример. Значи, еден мој колега од факултета за политички науки од Белград, бевме заедно студенти, сега и тој професор таму, вели вака, ние србите имаме ирационална љубов кон Русија. Тоа е 22. Никогаш со ништо не ни помогнале, а ние не можеме да не ги сакаме. Ваква ирационална љубов. Да, комплекс да е таа приказ на професор, да, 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 поврзани со православијето. Да. Меѓутоа, ваква ирационална љубов, сега јас гледам и во овие 25%. Не е малку, 25%. Имате една објективна разочараност од Европската унија, ова ситуацијата која е предизвикана со Грција. Така што има и објективни некои, да. Причини има многу бројни. Меѓутоа, значи, нешто тука, нешто расте како... Да, Јовановски, имаме уште точно 2 минути. Ја читав еден серијал на вашиот портал на Нова ТВ за улогата, например, за
евентуалната улога на Русија во настаните во Црна Гора за таа група таму што беше уапсена, гледам дека вие пишувавте за тоа. Кажете ми, овде имаме една слична ситуација. Аналитичарите велат дека единствена намера која Москва би имала на Балканот, тоа е спречувањето на ширењето на НАТО сојузот. Верувате ли дека Москва, не знам дали има амбиции, но дали има можност за директно влијание во Македонија, со обзир на тоа што Македонија сепак е обиколена од НАТО земји и е прилично далеко? Значи, Москва ќе искористи секоја прилика за инцидент. Москва ќе искористи национализмот, авторитарноста на Груевски и така натаму, за да го подржи тоа, односно политики кои би му противречеле на Западот. Но нивото е толку. Они ќе се обидат тоа да го... Они нема да се ангажираат системски во тоа. Или некакво присуство потрајно да останат. Прво, немаат капацитет. Значи, русите немаат капацитет. Они за да влезат во Сирија мора да од Украина да се извадат. Па заврши украинската криза, па се префрлија во Сирија. Значи, сега да не навлегуваме во тоа. Да. Русија, сообщението последно на официјална Москва е во тој контекст. Се обидува, еве, овие прават проблем, одлично, еве, ќе ги подржиме. Но тоа е на ниво на блеф, колку да му ставаат шајка во ногата на Западот. Точно, така. Каде што после ќе му речат, е добра и сега ова, ако поја, ние тука сега ќе се повлечеме. Таа игра ја направија буквално со Милошевиќ, ако се сеќавате, доаѓа на митинзите негови пратеници од Руската дума, се подпишуваа стратешки договори, не знам што. Која дојде Зорд, пуштија низ вода и тоа. И тога тогаш. Значи, на руската политика ја одговара нестабилен Балкан. Разедине, закрвен. Секоја дилема, да. Особено на овиот ВМРО. Им препорачувам да ја прочитаат, да ги прочитаат книгите на Владо Поповски, професорот, кој е ВМРОвец инаку, советник во град Скопје. Да. Каде што имате цела историјата на руската дипломатија во однос на македонското прашање. Руската дипломатија од 19. век во континуитет се го оспорува, ја оспорува идејата за македонска државност, фаворизирајќи ги Србија и Грција како некакви си тога фактори юг, на Балкан. Тога за Југ е напишана во руски затвор. И сега, ако некому тоа не е јасно, што е Русија, или што е Америка, или па сега да не влегувам, Вудро Вилсон кој е, и што има правено, и парискиот документ, нема смисла се, не сме ние школа, тоа се учи, тоа се учи у школа. Ама, сакам да кажам, сите аргументи рационални се на страна на нашата прозападна ориентација. Ние припаѓаме на Европа. Ние сме дел од европската култура. Ние нема што да бараме да се удвараме на Европа да не прими. Ние сме дел од тоа. Ние треба да ги дргнеме овие реслови кои ни се нафрлени во поново време, која гушат та, кој го гушат тој европски идентитет на Македонија. Македонија, рамковниот договор во Македонија живеел во 19-тиот век. Ние на Европа можеме да го извеземе тоа како рецепт. Како се постигнува мултиетничка хармонија, бидејќи на Европа тоа не е баш јасно. Европа има сега трета, четврта генерација турци кои ги усе ги смета за емигранти, но тие уште малце нема да бидат емигранти. Туку ќе биде автохтоно малцинство таму. Да. Добро, Јовановски, Тоновски, Дерала, ви благодарам на сите за учеството. Ми кажуваат дека не истече времето. Вие, почитувани гледачи, следевте уште една анализа. Останете со телевизија 24. Набргу ќе има директно вклучување од Мала Речица во информативниот блок.